Кога болката на другите и несебичната грижа за нив е водилка во животот, полесно се живее со себе си, вели Јасмин Реджепи, кој што на 30 годишна возраст учествувал во неколку хуманитарни мисии во земји каде што има конфликти. Неговата последна мисија беше Сирија, земја каде што речиси 2 години бунтовниците се борат против режимот на долгогодишниот председател Башар Ласад. Реджипи на само неколку месеци пред да тргне за Сирија стана татко. Вели дека стравот и ризикот дека нема да се врати дома од хуманитарната мисија секогаш постои. Стапи во контакт со пријател, кој што е од Англија. Тие имале фундација, собрале повеќе организации. Ајде кога дојш со мене. Имам керкичка таа за неколку месеци, беше 2 месеца тогаш. И некако ќе одиме, ама многу ризично е таму, незгодно, тие луѓе таму не сваќаат, не почитуваат никакви конвенции, заробуваат, убиваат и новинари, доктори, камо ли коментарци или нешто друго, или да работите поминуваат низ памет. И тој вели, да века, се секаш керкишката, викам, да, ме прочита, постаре, има 3 деца, века, века, замисли колку деца има таму, кои што се без своите родители, колку родители ги губат своите деца. А ти века оставаш само на неколку дена и се враќаме назад. Рекам да, во право си. Патот до Сирија не е лесен. Особено делот кога од Турција треба да се премине на сириска територија. Стапиме во контакт со нив, тие поминуваа од низ Македонија. Ја скршнаа малце намерно да поминат за Грција. Од Македонија, значи, обезбедивме средства за да можеме да купиме медицински материјали, медицинска помош, која што ќе се искористи во дневните болници во Сирија таму. Ја купивме во Турција, значи проблеми немавме воопшто нигде на ниједна граница. Повеќе се чудеа царинарниците и граничарите, каде дојдете? За Сирија. За Сирија? А вие не сте нормални, бе? Хуманитарен конвој. Добра, вие си знаете, бркете работа. Во меѓувреме, првиот конвој што помина, мене директно за Халеб, односно Алепо, и ние мисламе дека нашата дестинација би била за таму. Но па не се случи такво нешто, бидејќи имаше борби на самата граница, имаше граната падната врз една куќа во територија во Турција, значи 2 жени убиени, 4 деца. И тоа беше малце незгодна ситуација, морахме да чекаме таму неколку дена. Имавме проблем, додека траеше војната, не можеше да се премине на другата страна, додека траја конфликтите, но во одредени ситуации нашиот шофер на едно од нашите комбиња дури земја активно учество да префрала раните луѓе да влезат, значи со дел од турската армија, да интервенира, да влезат, да земат раните луѓе, да ги префрлат во Турција на лекување. И можевме видимо во старт дека сме направили едно добро дело, дека почнало да функционира тоа што сме имале намера да го направиме. Реджипи раскажува дека првата слика што ја видел кога пристигнал во Сирија е слична на она од хорор филмовите. Луѓе умираат во борба, во засолништва, во подруми, на улици, во потрага по лепи вода. Една таква прекрасна земја изрушена, нема веќе својата павина, значи целата инфраструктура, сегде каде што имало мостови веќе ги нема, сегде каде што имало фабрики, домови веќе ги нема, улиците не се такви како што се, луѓе и нема по градовите, струја нема, вода нема, храна нема, сите избегале некаде, кои што може да преминале во Турција, тие што не се кријат на страна градовите, градчињата им се однака како градчиња на духови, како што ги гледаме во хорор филмовите. За жал, во камповите има многу жени, многу деца. Дечињата сите се однака тажни, гледаат кој што, како ќе им дојде, со лица, како кога ќе заврши ова, кога ќе се вратиме дома, знаете ли вие нешто од надвор за ова? Јасмин и неговата 27-годишна супруга Мерсиха Смаиловиќ, пред да се роди нивната ќерка Далија, биле заедно во хуманитарна мисија во Сомалија, каде што од Македонија однеле хуманитарна помош во вредност од околу 40.000 евра. Мерсиха вели дека со тоа патување и се остварила животната желба. Но убавото чувство дека некому помага било потиснато од поразителното чувство за тоа дека светот ги заборава луѓето кои што гладуваат. За мене беше многу поразително чувството да видам како луѓе се тепаат за јадење, луѓе кои што се тепаат за храна. Деца без со празни погледи, без било какви позитивни погледи кон животот, прв пат во живот гледаат мобилен. Не знам, значи, чувството дека помагаш, да, но беше потиснато од чувството, од поразителното чувство,
што сите ние сме заборавени тоа што се случува во Африка. Им беше интересно, видовме на игралиште кое е изградено од Обединетите нации, 200 тиви ставено и децата само трчат од статива до статива, не знаат ништо треба да прават, никош во живот не гледале фудбал, нити имаат топки да играат фудбал и само трчаат од статива до статива, никако некоординирано. Не представува ништо тоа на нив тие, значи немаат родители или немаат татко. Таа додава дека без разлика на ризикот со кој што се справуваат како семејство, е гордена работата на незиниот сопрог, особено за тоа што со своето искуство знае како е да се биде дел од другата страна. Било која акција да се започне хуманитарна, да се спроведе во Македонија, значи тоа има максималната поддршка и разбирање за таа конкретна акција, без разлика во каква положба сум, дали последната акција бремена, па бебе мало, така да, значи, максимална поддршка и убеденост дека тоа што го прави е воопшта корист за светот, за луѓето кои што се таму, како и за граѓаните на Република Македонија, па ето да се и за нашето семејство, како ето мала единка. Посебно знаете дека сме од Балкан, од секогаш трусно подрече, каде што не дај Боже да се понови тоа што не се повторило. Тука јас како дел од бошњачката националност, тесно врзана со војната во Босна, знам како е да се биде во војна, како да си има бегалци, како да знаеш дека имаш роднини таму некаде, кои што гладуваат, кои што може секој момент да загинат. Како муслиманка, која поривот за алтруизам, за помагање на другиот да води, сега како мајка. Значи сите тие моменти во мојот живот се додатна поддршка и потик за Јасми да прави тоа што го прави. Сирија досега беше крстопат на милениумски цивилизацијски наследства, а сега е разрушена. Животот на луѓето таму повеќе не може да се нарече живот, вели Реджепи.